Токму воскресението Христово било и останува темелот врз кој ние, народот и црквата македонски, ги потпираме и нашата сегашност и минатото и нашата иднина. Оттаму и денес имаме надеж дека ќе им одолееме на сите напади од оние кои што ја оспоруваат вистината за нашето македонско вековно постоење и за нашата народна и културна посебност. А во ова и вакво време, со сесветски искушенија по мирот и просперитетот, со нашето боголјубие и човеколјубие, да се покажеме достојни сведоци на воскресението и вистински последователи на Христа воскреснатиот, на миротворецот кој ги измири небото и земјата. Поздравувајќи ве во Христа воскреснатиот, возљубени чеда на мајката Македонска црква, и вас во татковината, и вас раселените по светот, ви посакуваме Велигденската да ви биде постојана радост. Христос воскресе, Христос воскресе, Христос воскресе.